Наместо на шалтер, имотен лист ќе се вади од дома. Ова е новина која се овозможува со новиот дистрибутивен систем на катастарот, кој беше промовиран денес. Со воведување на ваквиот дистрибутивен систем, за прв пат на сите граѓани и правни лица им се овозможува да добијат податоци од Агенцијата за катастар на недвижности преку интернет. Почнувајќи од денес, корисниците на многу едноставен начин, со само три чекори, ќе може да добијат имотен лист од било каде. Од својот дом, од работното место, дури и кога се во движење. Првиот чекор за добивање имотен лист е пребарување на саканиот имотен лист преку број на катастарска парцела, број на имотен лист или со директна селекција од мапа. Вториот чекор е додавање во кошничката за купување и негово плаќање преку интернет, а третиот чекор е преземање на имотниот лист кој е електронски потпишан и е јавна исправа. Дистрибутивниот систем ќе биде достапен онлајн 24 часа за сите правни и физички лица во земјата и странство. Дистрибутивниот систем овозможува огромна палета на производи и податоци од катастарот, кои до сега граѓаните и бизнис заедницата ги обезбедуваа на физичките шалтери на катастарот, а од сега, преку веб страната osp.katastar.gov.mk, истите стануваат достапни во нивниот дом, односно во седиштето на компанијата. Во зависност од желбата и потребите на корисникот, бараните податоци може да се добијат во дигитална или во хартиена форма. Дигиталните податоци се за 20% поевтини од хартиените податоци. Имотен лист во електронска форма ќе чини 150 денари, а доколку се порача преку дистрибутивниот систем во хартиена форма, ќе изнесува 183 денари и уште 70 денари за поштенски трошоци. Имотен лист досега можеше да се добие само преку шалтерите на Агенцијата за катастар на недвижности и од канцелариите на 700 професионални корисници, геодетски фирми, нотари, општини.